Алармантно се зголемува бројот на заболени од вироза. Само на детското одделение во Штип за два дена биле примени 27 деца, а дел од нив сега се примаат. Главни причини за да оваа бројка расте променливото време и дружењето на децата во детските градинки и училиштата. Денес во детската градинка Вера Цервир и Трена останале празни 140 столчиња, а во основното општинско училиште Ванчо Прке 111 деца не биле на училиште. Овие два дена констатираме отсуство на голем број ученици. Вкупниот број на отсутни ученици во текот на вчерашниот ден е 211 ученика. Денес во првата смена ја констатиравме истата состојба, истиот број на отсутни ученици, 111 во А смена. Добивам податоци на дневно ниво. Значи, за денес имаме отсуство од околу 140 дечиња. Активностите, чекорите кои што ги презимаме, значи, исхраната, затоплувањето, хигиената е на највисоко ниво, но јас би сакал да апелирам до родителите, бидејќи тоа е најдобра превенција, дечињата кои што се настинати, кои што имаат вироза, да не ги донесуваат во градинка, нели, да издржат неколку дена за да можат и другите да останат, нели, да не се заразат. Од детското одделение информираат дека оваа состојба е покарактеристична за јануари и февруари, но годинава поради веќе наведените причини има зголемен број на хоспитализирани деца поради компликации од првични инфекции. Поради намалениот имунитет, вирусот на грип ги напаѓа и постарите лица. Само за време на двата дена од викендот во итната медицинска помош се прегледани над 500 пациенти. Надлежните смируваат дека состојбата е под контрола и дека полека ќе се стабилизира до крајот на неделата, кога учениците ќе заминат на зимскиот распуст.